Добро ви вечер, добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Нова шанса за вас да станете добитник на нашата седумка, која што вечерва изнесува над 82 милиони 900 илјади денари, а тоа претворено во евра е над 1 милион 347 илјади евра. Останете со нас до самиот крај, земете ги своите среќни пенкала за заокружување. Ќе започнеме веднаш откако ќе го добиеме зеленото светло од страна на нашата комисија. Дами, добро вечер. Госпоѓа Елена Стемановска Тортовска вечерва во улога на претседател. Елена, дали е сѐ подготвено? Така, значи, мораме да ги известиме нашите гледачи, лото играчи, дека сѐ е подготвено и Џокер, нормално, дека сѐ е подготвено, може да започне и ово излекување. Ви благодарам многу, започнуваме веднаш. Останете со нас до самиот крај. Така, и пред да ги извлечеме среќните лото броеви, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното 31-во коло по ред 6 милиони 381 илјада 840 денари. Има одиграно 212 илјади 728 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 3 милиони 190 илјади 920 денари и фондот за седумка 82 милиони 900 илјади денари. Топчињата може да паднат токму сега. Лото пријатели, со среќа! Веќе го имаме и првиот лото број. Го извлековме бројот 3. Заокружете го бројот 3. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 17. Го извлековме бројот 17, 3 и 17. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. Во исчекување сме на третиот вечерашен број. Следниот извлечен број е бројот 24. Заокружете го бројот 24. Морам да ви ја доловам атмосферата која што владее овде кај нас во студиото, зад камерите. Сите ги заокружуваат своите среќни броеви. Следниот извлечен број е бројот 19. Го извлековме бројот 19. Овој број ни донесе сега за сега 108 четворки. 300 денари изнесува оваа добивка, но доколку го извлечеме црвеното топче, тогаш би имале удвојување на сумите на добивки. Во меѓувреме го извлековме следниот број, тоа е бројот 37. Петтиот извлечен број е бројот 37. Овој број ни донесе седум петки и многу добивки со четири погодоци. На ред е шестиот број, па заокружете го бројот 21. Го извлековме бројот 21, две шестки. Многу добивки со пет и со четири погодоци. На две места се чека само еден број за седумка. Ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 32. Седмиот извлечен број е бројот 32. Што ни донесе овој број? Уште неколку шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци, како што гледате, седумка вечерва нема. Останува да ја чекаме во некоја следна прилика. Но ова се среќните броеви. 3, 17, 24, 19, 37, 21 и бројот 32. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака. 3, 17, 19, 21, 24, 32 и бројот 37. И можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај, а извештајот ни покажува дека со шест погодоци имаме вечерва пет добивки со вредност од 147.157 денари. Со пет погодоци имаме 133 добивки со вредност од 3.688 денари и со четири погодоци имаме 2.461 добивка со вредност од 300 денари. Веќе во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 83 милиони 700 илјади денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите, се разбира, ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно издание. Среда и сабота сме со вас на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Ваша задача е да ги уплатите своите седум среќни броеви, да бидете постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Значи, можете да си уплатите лото во најблиското продажно место со кое што соработува Државна лотарија или пак онлајн преку нашата веб страна loto.mk. Е, сега, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, имам среќни вести од нашата Инстант лотарија. Не знам дали знаете, но повторно во продажба можете да го пронајдете Инстант лозот Дијамант во својата осма серија. Значи, овој лоз Дијамант е полн со најразлични добивки, започнувајќи од 50 денари па се до 300.000 денари. Осмата серија носи нов дизајн, а досега Дијамантот на Државна лотарија се покажа како инстант лоз кој најмногу се подарува за свадба и некаква прослава во рамки на Среќа Плюс, значи можност, нели, со овој коверт Среќа Плюс да ги израдувате сите ваши сакани, ваши пријатели и роднини со можност за добивка од нашата Инстант лотарија. Кога сме кај Дијамантот, само да кажам дека 300.000 денари е предвидено за 10 играчи, 20 добивки од по 100.000 денари, потоа 20 добивки од по 50.000 денари, 60 добивки од по 15.000 денари и многу добивки од по 50 денари. Како што кажав, најголемата добивка кога е во прашање Инстант лозот Дијамант е 300.000 денари. И веќе имаме среќен добитник на добивка од овој Инстант лоз. Станува збор за Фросина Марковска Трајковска од Скопје, која што си освои 100.000 денари. Таа често гребе, а неодамна се регистрирала и на најновата платформа на Државна лотарија, кога се во прашање онлајн игрите на среќа. Станува збор за платформата megawin.mk, каде што често игра и често добива помали добивки. Инаку лозот, овој среќен лозот од 100.000 денари е купен во продажното место Вајота во Драчево, па не заборавајте вие да си ја предизвикате среќата токму со оваа инстант игра. Како што кажав, осмата серија од Инстант лозот Дијамант веќе е во продажба, веќе можете да го пронајдете во сите продажни места на Државна лотарија. Се разбира, тука се и оние останати инстант лозови од богатата понуда на Инстант лотаријата, значи можете да го гребате инстант лозот Доме, сладок доме, за стан во Скопје. Во прашање се пет стана во Скопје. Можете да ги освоите доколку се вклучите во оваа инстант игра, а тука ни се и останатите инстанти, како на пример инстант лозот Фрути, потоа инстант лозот 7 по 7, инстант лозот Бинго и така натаму. Навистина понудата е голема. Тука и на инстант лозот Мега милионер за добивка од 150.000 евра. Е, сега, ако сте се вклучиле и во нашата втора игра Џокер, тогаш внимателно следете го следното извлекување, затоа што можеби токму вие, ете, ќе бидете нашиот најнов Џокер добитник. Одиме со Џокерот. Ете така, сѐ е подготвено за извлекувањето на Џокерот, но најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки, а вкупната уплата за вечерашното 31-во коло е 730.890 денари. Фондот на добивки е 365.445 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 2.610.000 денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат во секој миг. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерва среќните Џокер броеви, што ќе ни донесат истите, дали можеби ќе славиме за Џокер премија вредна над 2 милиони денари. Ова е вечерашната Џокер комбинација. За почеток запишете нула. Така. Потоа запишете го бројот четири. Следниот број е бројот девет. Па запишете нула. Претпоследниот број е бројот осум. И последниот број на Џокерот е бројот 081, 049 081. 049 081. Вака гласи вечерашната џокер комбинација, па за кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај и пополека ќе привршуваме со ова наше најново лото издание. А извештајот ни покажува дека со четири погодоци имаме шест добивки со вредност од 8064 денари. Со три погодоци имаме 32 добивки со вредност од 1512 денари. Со два погодока имаме 399 добивки со вредност од 121 денар и со еден погодок имаме 4118 добивки со утешна вредност од 30 денари. И веќе во следното коло нашата џокер премија ќе изнесува над 2 660 000 денари. Честитки уште еднаш за сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно издание. Не заборавајте да верувате во среќата и да бидете постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Се гледаме идниот пат. Довидување од мене и од целиот тим на Државна лотарија и Канал 5 телевизија.